Старата полицијска зграда во Струмица се реконструира. Изведувачот, според Бирото за јавни набавки, скопската фирма Баур БГ, на терен врши градежни зафати. Објектот кој се распаѓаше цели 6 години, според информациите, до крајот на годината ќе добие ново руво и ќе биде ставен во функција. Според сајтот на Бирото за јавни набавки, за адаптација на овие објекти, државата издвои речиси 1 милион евра. Семенува столаријата, инсталацијата, се рушуваат зидовите со цел објектот да биде адаптиран според основниот проект. Ја неколку недели се работи на поранешната зграда на Струмичката полиција која од минатата година им припаѓа на Министерството за финансии. До крајот на годинава, според објавениот повик и тендер, треба да завршат градежните активности и овој објект да биде ставен во функција. Грегените сметат дека објектот на улицата Светозар Марковик во Струмица треба да биде ставен во функција и да се одржува. Според нив не е важно која институција ќе влезе во зградата каде своевремено беше полицијата. Битно е да биде функционална. Не треба да пропаѓа, треба да се одржава, како да кажем. А било кој нек се искористи објектот, кој се, дек да знам. Може се искористи за нешто, да пропаѓа, така не треба. Не треба. Това, што е направено, се треба да се одржава. Па, нешто за младите. Ете, градинка нема овде. Пример. Според тендерот, освен реконструкција на објектот каде ќе се изведуваат градежни, електроинсталатерски и машински работи, фирмата изведувач треба да изврши надворешно и партерно уредување на објектот согласно основниот проект.